Согласно програмата на јавното предпријатие ИСАР и градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев, во завршна фаза е поставувањето на нова канализациона, атмосферска и водоводна линија на улицата Христијан Карпош во должина од 400 метри. Значи веќе 80% од работите се завршени, значи во скоро време ќе се пристапи кон асфалтирање на оваа улица. Сакам да најавам дека 16 улици во општина Штип ќе бидат реконструирани со водовод, канализација, атмосферска и ќе бидат асфалтирани до нова година, така да апелирам до граѓаните да бидат трпеливи бидејќи повеќе улици ќе бидат затворени. Веднаш од овде одиме на улица Вардарска, каде што ќе пристапиме кон местење на канализационно водовод и атмосферска канализација. Потоа преминуваме улица Сремски фронт и некои други улици кои што се предвидени согласно програмата ќе бидат комплетно реновирани, комплетно реконструирани, така да до нова година, кажи речи, 90% од улиците ќе бидат асфалтирани во општина Штип. Ставување на нова канализациона и водоводна линија ќе се намалат загубите на вода. Едноставно сите проблеми на граѓаните со оваа улица трајно ќе се решат.